Доколку се докаже, барам, за пример на сите останати, максимална казна за сторителот и, впрочем, тоа да биде пример за сите останати сторители. Ние како министерство, по однос на ова прашање, навистина ќе продолжиме да продуцираме нови решенија, кои што на овие бесчувствителни монструми ќе им докажат дека оваа држава сериозно ќе се бори против сексуалната злоупотреба и педофилијата врз деца, и дека максималните казни секогаш ќе бидат барани во ситуација кога се злоупотребени деца, посебно деца на толку мала возраст. Регистарот на педофили ќе профункционира во наредните 20-тина дена, соодветно на оној период колку што ни беше во законот. Веќе сме во завршна фаза со Управата за извршување на санкции. Сите лица кои што се сторители и осудени за ова кривично дело, сексуална злоупотреба и педофилија, ќе бидат јавно објавени со лице, со слика, со име, презиме, со прекар, со место на живеење и со адреса.